1 април е започнат пописот на пчелните семејства. Со ова пчеларите се должни да го пријават бројот на пчелни семејства. Како што истакна доктор Методи Бреслиски, со тоа што ќе им се знае бројот на пчелите, по таа основа и пчеларите ќе се во можност да добијат финансиски надоместок, субвенции. Инаку пописот на пчелните семејства се врши еднаш годишно, а во минатото оваа практика била два пати годишно. Значи, пописот е започнат и би ги советувал сите оние кои што досега не дошле, не ги пријавиле своите пчелни семејства, да повелат во ветеринарна станица Штип, како резултат да бидат попишани и да се евидентираат пчелните семејства. Инаку пописот има за цел да ја намали бирократијата за одгледувачите. Како резултат на попис и на клинички преглед на пчелните семејства, понатаму сето тоа се евидентира и самите пчелари, значи, добиваат субвенции за нивните пчелни семејства, односно финансиски се допринесува за сето тоа. Со секоја година пчелните семејства, односно нивните кошници се зголемуваат и се повеќе е зголемен интересот на самите луѓе кои што одгледуваат пчели, затоа што сведоци сме дека од година на година медот постојано ја зголемува својата цена и затоа и би апелирал и на младите луѓе да се занимаваат со пчеларство, бидејќи е доста добра гранка. Како што истакна Бреслиски, оваа мерка е значајна за технологијата на пчеларење и евиденција за добивање субвенции и друга поддршка во секторот пчеларство.